41 годишен жител на Охрид е напаѓачот на бугарскиот клуб Цар Борис III. Полицијата го идентификувала, но пред да го повика на разговор, тој сам дошол во полициска станица и признал вина. Велат извори од истрагата за Телма, според кој таблата на клубот ја искршил со земјоделска алатка, неверојатно мотика. За делото оштетување туѓи предмети, обвинителството не гони, туку Сдруженијето треба да го тужи Охридјанецот. На 12. октомври во СВР Охрид извршен е разговор со Г.И. од Охрид, при што е констатирано дека тој е сторител на кривичното дело оштетување, извршено на рекламна табла со надпис Цар Борис III. Во врска со делото предвидено во член 243 од Кривичниот законник, а во консултација со јавен обвинител, СВР Охрид до Сдруженијето ќе испрати известување имајќи предвид дека согласно член 243 став 3, гонењето за делото се презема по приватна тужба. Бугарската фондација Македонија уште утрово на Фейсбук објави слика од напаѓачот за кого пишаа дека очекуваат кривично да одговара. Истата фондација објави документи од Централниот регистар, според кој Сдруженијето Цар Фердинанд е задолжено да добие согласност од новоформираното советодавно тело за употреба на имиња на историски и други личности. Ова според нив е цензура од владата. Од Адхок, телото за Телма вела дека се уште не добили иницијатива да се состанат. Но според овој документ, основачите на Сдруженијето имаат рок од 30 дена да го сторат тоа. Адхок телото е привремено решение, додека да се донесе закон со кој ќе се затвори правната празнина за имиња на Сдруженија и фондации, низ кои се протнаа контроверзни личности. Во игра се два предлога, едниот на власта, кој се уште е во рана фаза на работни групи, и на ВМРО ДПМН, кој е поднесен во Собранијето. Од претседничката група на СДСМ за Телма вела дека големи се шансите да го поддржат предлогот на опозицијата. Дали тоа ќе се реализира, ќе се знае веќе на седницата закажана за во понеделник.